Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во уште едно ново издание на нашата и ваша емисија Колосек на МТМ Телевизија. Се надавам дека во наредните 40 на минути ќе го задржиме вашето внимание со моите вечерашни гости. Ристе и Јадран Катушевски, брачна двојка во приватен живот, а одлична спојка и на професионално поле. Вие кои што ја следите фолк музиката, добро ви се познати. Со мене во студиото се токму тие Ристе и Јадран Катушевски. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Еве од мене еден поздрав до сите гледачи на прекрасната МТМ телевизија. Исто и до вас. Тука за прв пат сме тука. Сум изненаден колку е убаво, прекрасно. Се надам дека гледачите ќе уживаат со нас овие минути. Ете, поздрав и од мене, до сите ваши гледачи, значи инаку премиерно вашата телевизија. Ние требаше да бидеме гости пред некој ден, нели? Ама поради многу обврски, има повеќе снимање. Александра, ви се извинивме по телефон, дека не може да ме ограничени со времето. Па ете се ви пред јавноста да кажам, но направивме напори и направивме, значи, ова прекрасна телевизија. Поздрав до сите оние кои што ја следат. Стигнавме и сега се чувствуваме прекрасно кога ќе видиме вака насмеани позитивни луѓе како вас. Одлично, јас ви благодарам. Поубаво. Јас ви благодарам за тоа што се потрудивте да дојдете и да ја снимаме оваа емисија, бидејќи навистина има што да се збори за вас. Ви благодарам и што ни поканивте. Така. Настапивте и ве најпрво, нели, да почнеме со фестивалите, за она што е најактуелно, нели, во моментов, последно, односно кај вас, а тоа се настапивте на фолк фестивалот Филиграни и добивте повеќе награди. 2015 година, значи, на ова филигранско издание на Филиграни 2015 година помина, значи, ексклузивно добро, со доста квалитетни нумери, би рекол, и најквалитетни песни 2015 година, извадени од други, од сите фестивалски изданија во Македонија. Па така на Филиграни 2015 година бев со Прелюба, песна која што доби Гран-при во Стојановски награда. И така... Наградите овде ги имаме, можат и гледачите да ги погледнат. Така. Така, продолжете да погледнат. Имав уште една песна за Владко Вучков, таа доби од публика трета награда, и уште една за Мичо Лебанов. Значи, настапев со три песни мои, Прелюба со мојата сопруга Јадранка. Отпеавме, ќе имат можност гледачи да ја слушнат и денеска вечерва. Па така да, од фестивалот Филиграни сум многу задоволен. Како и многу години назад, Филиграни секогаш е еден од броеден фестивал, кој што нуди многу хитови, кои што се пеат из Македонија и надвор од Македонија, песни кои што веќе се обнародија. Така. Значи, еден поздрав до организаторите на фестивалот, Зоран Тесковски, Катерина Стојановска Тесковска, Костадин Костадиновски, кој што неуморно работа на тој фестивал, и фестивал кој што бележи најголеми успеси со најплодни хитови до сега извадени. Така. Ги сакате фестивалите, настапувате така на фестивалите. Сметате ли дека е добра можност да се испромовира една песна токму на фестивалот? Да, секако. Секако дека е можно да се испромовира песна на фестивалот. Епа, се зависно од тоа колку ќе се потрудиш да ја направиш песната. Нормално е дека сите ние сакаме да звучи песната онака како што треба да ја прифати народот. Публиката пред се, ние живееме за публиката и работиме неуморно за публиката. Промовираме и кога е прифатена песната, нормално, може би некој каже, шо ви дадуа, нели, како народ, како народ, статуи, па... Тоа ми е мене најголемата награда и најголемата победа, значи, што мова сум го добила, јас сум нешто постигнала за тоа што сум се борела кроз животот и тоа што го сакам и што го работам навистина со љубов. Тоа едноставно ме исполнува. А кога веќе имаш хит, тука си најсреќен и тоа ти носи се. На мене ми е нај, навлекол во мојот бето што викаме, најубава награда ми е награда за аранжман. Значи, на Филигранскиот фестивал најдрага награда ми е на песната Валандовски Сватбари. Тоа сакал, ми лежи на душа да го кажам. На таа песна добив награда за аранжман, награда насловена под Јанко Урзунов, награда за аранжман. И уводот на песната која што ќе имаат можност да ја слушнат на Валандовски Сватбари нашите гледачи на нашата телевизија, е напишан за мојот сограѓанин Јанко Урзунов, кој е легенда на македонската народна, забавна, основач, меѓу основачите од првите луѓе,
И сите ние од Валандава, од Македонија се гордееме што твореше, создаваше и вечно ќе остане да живее во нашите срца. Така, одлично. Работевте на Валандовски свадбари, таа е прогласена, како што кажав... Најслушена песна помеѓу двата фестивала. Да, така. Да, за најслушена песна. Дали го очекувавте ова кога ја направивте тогаш песната? Па, баш тогаш се случија многу нешта. Се случија болни новистините. Болни новистините, тогаш се замина. Значи, јас песната која ја пишував, пак и се навратам сега. Еве, но тоа е реалност. Мојот сограѓанин Јанко Зунов ми викаше кога 2013 на живеам по старо леле. Ристе како си го напишал ова, вика свириш како кемиш, вика тоа ми се свига, мораш така да работиш, да пишуваш. И тога се случи тоа што се случи со нашиот сограѓанин Јанко Зунов. Тој замена од кај нас и тогаш самата интуиција, мојата самите чувства кога ја пишував песната, тоа ме наведе да напишам добра песна хит. Значи песната е дека фестивалот е свадбарски. Уводот ми е жален, наменет само за Јанко Зунов, а понатаму песната одина сосема бега од, мислам не бега од темата, тука е само се движи на свадбарски, затоа што фестивалот е свадбарски, така да. Так. Мислев дека песната ќе освои, мислев уште кога ја снимав во студио, знаев дека песната е убава, ќе ми носи успеси и така се случи. Беше најслушена песна, се врти и во... Одиме сега, одам во Бугарија, работам во Сандански, се врти, во Благоевград се врти песната, што ми е мило. Така, и надвор од нашата земја кога ќе се вртат песните, така. Така, одлично. Одека ќе слушнеме, ќе направиме пауза за да ја слушнеме, за да слушнеме една песна од вас која што веќе не отпеете и отсвирите. Меѓутоа Валандовски свадбари малку подоцна ќе ја слушнеме. Така. Сега ќе ја слушнеме песната Живеам по старо, така, која што е изведена во 2012 година. Да, 2012 година на Филигранскиот фестивал, истата песна доби прва награда од публика. Така. Што е една од добрите награди од публика. Значи, песната исто така бележи голем успех. И еве ќе имаат можност нашите гледачи да ја слушнат песната. Се работи за една типична седморка македонска. Така, повелете. Благодарам. Thank you.
чакам како порано, душава за него дише, и ако време спомени брише. Одлична песна, ке се согласите со мене, и одлична музика, исто така. Тоа е заслуга на Ристе Тушевски. Е сега, исто така, вие направивте една композиција, наречена Легенда, која што ја пееше Васил Арнаудов. Така, на филиграни. Така, таа песна беше едно сеќавање на исто уште една звезда македонска, само сега вокална, Гоце Арнаудов, кој што веќе повеќе години не е со нас, а знаеме неговите песни подем бележа најголеми хитови, вадеше песни кои што останаа исто и негови песни обнародени. Па така со неговиот брат дојдовме до една идеја да се направи песна, ке ми ја аранжираш, и рече Легенда, вика. Негова е музиката, моја е аранжмано, значи, и ја снимив јас кај Анастасија студио кај Бубе. Ке направиш една песна, ставив четврогласна подлога на аранжирање на инструменти, значи четврогласна постава е. Во песната се застапени повеќе вокални интерпретатори, повеќе македонски вокални звезди, како сем што пее Васил Арнаудов, тука пее и Блага Петреска како придружувачки вокал, Јасмина Гуњова исто како женски придружувачки вокал, понатаму Ванчо Тарабунов е тука, Владко Вучков пее и повеќе други пеачи, пеачки имиња. На крајот таа песна да продолжува со оркестарот Агушеви. Агушеви, кој што Гоце Арнаудов го паметиме по настапот со Агушеви, таква ни беше идејата. Па сега за сега песната добива голем подем, една мина, еве на YouTube е пласирана. Ја бараат на сегде, ја знаат песната, така да тоа ќе ми остане една, уште едно олеснување од душата за Гоце Арнаудов, затоа што и со него се работував долги години пред, кога беше со нас овде жив, додека беше. Па така, дека песната ќе имаат можност слушатели да ја гледат, беше на фестивалот Филиграни, изведена премиерно. Благодарност на Костадин Костадиновски, кој што ни овозможи да настапиме на Филигранскиот фестивал. Со песните и со нивните дела, тие живеат. Значи, така да, не умира. Значи, живеат. Легендите секоја живеат вечно во нашите срца, еве. И додека биле со нас, пееле песни за нас. Сега додека не се со нас, па ние ќе пееме песни за нив. Така. И се надеваме дека одгоре негде ќе не слушаат и ќе не гледаат. И, така да. Така е. Ќе биде прекрасно. Да, да, не е Црна хроника сега. Значи, кога замина брат ми, уште се борам со тој некој тежок период. Многу е рано и многу е болно, тешко, тоа е необјаснимо, не дај Боже на никој тоа да му се случи. И се реков само, зошто баш мене? Не, зошто не очекував јас тако нешто, а ми се случи мене, но ете, така требало да биде. И реков, тој замина, ама јас нема да дозволам да замине вистински. Значи, со мојата музика, со мојата песна,
Той ке живее. Зем, що живее во моето сърце и душа, ке живее и понатам. И той живее. Исто брат и Тони Грачанин, се сеќава гледачите во Ламновски сватбари, Зети на Оро касетата која снимивме, белег на филигранскиот фестивал е Ора за душата касета, која што беше најслушена касета, издадена за, во периодот на македонската радиотелевизија, кога работеше касетната продукција. Па така, тогаш направивме повеќе Валандовско Зети на Оро, Валандовска погана, од нашето поднебе Валандовско извадивме фолклорни елементи кои што стана исто стана обнародени на секаде. Во Македонија, по во Австралија, во Америка нашите македонци без Зети на Оро, Валандовско не може свадба, веселба да се замисли. Така. И сега во еден бугарски вестник пишува, додека ја се подготвував за емисијата, во еден бугарски вестник пишува, маестро Ристе Тушевски воведе нов пат во македонската народна музика. Так. Како го коментирате ова? Па вака, јас со новите песни мои почнав да вметнувам класични елементи, значи на прелюба, на валандовски сватбери, вада мотиви од светските творци, Шопен, Бетовен, Бах. И обавезно ставам необични акорди, не специфични за нашата фолклорна музика, не се бавам само со прво, четврто, пето стапало и ставам полунамалени с големени акорди, така што не е вообичаено во нашата песна таа, па така некако сметат во Бугарија дека сум вовел нов пат. И подолги ми се композицијата со класични елементи. Тоа е убаво. Моите композиции се прифатени доста во Бугарија. И доста ги бараат и ги слушаат. И така, доста комплименти. Многу везници пишуваат. Ешто за мене, за Јадранка. Така да тоа ми е мило. Нашиот фолклор, со, да се испомеша со класични елементи, за да одиме напред кон светските класици, затоа што имаме еден прекрасен фолклор македонски, кој што е најубав фолклор, а треба да го развиваме во посовремени елементи на музицирање. Да не останеме на исто место, значи. Така. Да се развива, да го негуваме. Тоа ми е замислата така. Да, имаме доста вокали прекрасни, имаме музичари прекрасни, тоа треба да се промовира, да се експонира, да се слушне, да се види. Значи, само да преку нови идеи со да го задржиме на нашето фолклорно, но нешто ново да воведеме во песните, само така можеме да пробиеме надвор од македонскиот пазар, би го нарекол, како што прават нашите соседи, нели? Да. Па така да... Па како велат една стара поговорка, оди во Босна да се изнаслушаш на грла, на пеење, нели? Оди во Србија на играње, во Македонија играње и пеење и се. Значи, ние сме, така е, ние сме една нација македонска, кој што сме најбогата нација, мислам, не дека сум македонец, ама меѓу светските богати нации со фолклор. Ти си значи... чист македонец, јас сум нешто измешана. Така да... Ама си ја сака Македонија. Мора да се грижиме за нашето, и да воведуваме плюс ново, па така мислам би дошле до големи успеси. Так. На сег дебе, до сите автори, сите, кои што е работа нашата прекрасна музика. Чисто македонско само ми свиреше. Па дај нешто, дај ми промен. И само со тоа се, само за тоа се расправам. Ма ти слушаш ова, она, ма дај, па сакам, шо е музика се да е добро и после почне. Така е музика, да нема граници, така. Значи мора... Послед ли... Така, постојат ли некои несогласувања, бидејќи нели заедно работите, Ристе свири, вие пеете, несогласувања околу тоа, ова ми се допаѓа, ова не ми се допаѓа? Па има, ставаш долги уводи, ставаш вака, ставаш, а после кога ќе дојде, ако има успех, значи, нели, одиме во студио од Валандова, остарувам, јас една матрица ја полнам сам. Ги свирам сите инструменти, а Јадранка треба да ме чека сега. Ама тој е ненаситен, кој ќе почне? Па дај малку пократок увод, шо ќе правам сега, кој ќе ме на телевизија, треба да јас сум напишал тоа од дома, така ми е тоа порано се кажува, нели, од дома ми е напишено тоа веќе, кога, еве, аранжерите знаат, кога е веќе напишено, ти таму кога влагаш во студио, тоа е се математички направено како што треба. Сними си оро и како што треба, како што треба да биде и така да нема менувања, па. Затоа некој нов пат да пласираме, да видиме малку поинтересно за публиката наша. А со Бубе баш, ко снимаме кај поздрав за Бубе, пријател голем, добар продуцент,
Еден от най-добрите во Македонија, да. Неам коментар, сите пофалби, значи, и се ние се расправаме. И Буве вика, снима, снима, добро, ти сте уште ке ставаш, уште ке, е, ще ова, Буве, ще ова. И вика, Дранка, ти имаш време, вика, да си изпиеш едно кафе, ари се да го отсвири тоа и ти да се излезеш, към баш така. Да. Ето, отприлика. Муабетот не завршува, имаме многу муабет, меѓутоа овде да направиме на кратка пауза, да го погледнеме краткиот рекламен блог, а потоа почитувани гледачи се враќаме повторно назад во студиото да продолжиме со нашиот разговор.